Поуката е дека има значење и во страдањето, затоа што страдањето некогаш е начинот, Да. методата на која што ќе дојдеш до Лекција до спознанието дека по цена на твојот живот, Баш. моралната твоја одлука е правилна сега во име на доброто и Господ и Духот и Светиот. Да, тебе може ќе те убијат, ама твојот живот ќе го има тоа значење. Во тоа стана, твојот живот ќе го има тоа значење и ти тоа во тој момент можеш да го увидиш. И Франкл посветува огромно внимание да не се занемари тоа како, знаеш, има одредено чувство на да бе се, шо ја да ме убијат и тоа ли? И тоа ли е живот? Ама не, кога ти не си го прифатил тоа, гледаш како да е ситно, како да ќе ти фали ова материјалново. Ама во моментот кога ќе го прифатиш тоа, дека мојот живот значењето ќе биде тоа, во тој момент ти вистински веќе нема да тагуваш по животот. Да. Нема да ја имаш таа кочница, леле, ама ќе ми фали са, ја сакав и да... Не. Тоа значење што твојот живот ќе го добие, ќе ти ја даде таа снага и нема да ти фали, нема да ти биде свега. Тоа, ја мислам дека Франкл на тоа сака да посвети. И он е соочен со тоа неколку пати во Аушвиц. Ја до толку веќе не ми фали животов мој, што он се рачуна умрен. Да бе. Он многу пати се рачуна умрен. Он со жена му си разговара, не знаејќи Сепак дали е жив не или умрен. осеќа носталгија или тага за загубата на својот живот. Ја бев млад, доктор, психолог, имав фамилија, жена, Што не знае дали е жива. љубов, се што имав, се беше убаво, ама јас се сметам веќе умрен и не ми фали затоа што најдов значење во страдањето. И тоа е една огромна поука што ние сега вака ќе ја протрчаме, ама јас сакам да посочам дека треба повеќе време да Да се луѓе размислува, но. измедитираат на овоа, како би изгледало тоа. Да пробаш да се соочиш со моментот, да прифатиш дека го даваш твојот живот за доброто на духот. И дека некогаш тоа е. Така е. Ама тоа е значењето на твојот живот ќе биде тоа. Да.